Дали специјалната обвинителка Катица Јанева планирала во мај да ги затвори предметите Империја и Поштенска банка, а осумничените меѓу кои бизнисмените Камчев и Главчев да не одат во затвор? Обвинителката Лиля Стафанова ги отвори картите и откри детали што ги чуваше да и ги соопшти на поранешната колешка од организиран криминал, Вилма Русковска, која води истрагата за рекет. Во писмена изјава Стафанова раскажува за насоките што Јанева им ги соопштила на состанок на 16 април годинава. Конкретно, ни беше наложено најкасно до 6 мај 2019 година до неа да доставиме писмени извештаи за штетата во двата предмети кои осумничените треба да ја платат на државата, пошто предметите да бидат тука затворени и осумничените да не одат во затвор. Меѓутоа, јас и обвинителот Бурим Рустеми изготвивме писмени извештаи во кои покрај износите на штетата ги наведовме и можните затворски казни согласно кривичниот законник во случај на спогодување со јавниот обвинител. Дополнително, за предметот Империја, потенцирав дека е во многу рана фаза за евентуално спогодување и дека истрагата треба да продолжи во следниот период. Што се случило и зошто не биле затворени предметите, останува истрагата да утврди, но според јавно објавените податоци, Камчев до крајот на април тропнал на вратата на Заев, кој го пренасочил кај Русковска. 4 дена пред датумот што Јанева и го дала на Стефанова. На 2 мај, обвинителството за организиран криминал ја отворило истрагата за рекет. Стефанова по вчерашните снимки беше вознемирена и зброзена, но по денешните му врати на Камчев, која споменува и неа во новото аудио, така што се обидува да извлече одговор од Јовановски за неа. Не. Не знаете, тоа си првак, си первак, срата, не знам да накажа, башка, мене еднаш каче бивалец, комисија ми бараше за да излед дуќа за стоматолошки ординации, за глупост за тие работа. Ја одјава в свето, ако ќе ме интересираш, мисам сега да кажам, а, што да не знам. Сега си ја предвидеш. Не знам за предвид. Не зрежеш, ја ги се разговарам, значи, срата пивеска, ако може да го знае гроби да биде мотивиран, нешто што прави. Стефанова смета дека Камчев, кој знаел дека се снима, намерно ја спомнал за да ја дискредитира. Камчев и Панделевски во август мијатата година се обиделе да влијат врз Империја преку нејзиниот познаник Чифри Ганец, но таа го одбила, а за случката ги известила Јанева и колегите, одговара Стефанова. И бизнисменот Ванчо Џифлиганец демантира дека не му се јавил на Камчев за да бара дуќан за обвинителката Стефанова. Вели дека таков разговор не се случил. Стефанова вели била против СЈО да даде позитивно мислење за Камчев и останатите да излезат од шутка во домашен притвор. Сметала дека ќе може да влијаат на истрагата, што се потврдило со сега објавените снимки. Не се согласила ни времено да му се врати пасошот на Камчев. А токму пасошот се споменува и во денешното видео. Доколку продолжи СЈО да го работи предметот, првата стапка ќе биде обвинување на мене дека куќен притвор. По основи кои што ќе ви кажам и датум на кои што ќе ви го кажам. Дали во истиот моментум или недела дена, 10 дена подоцна, со некакви договори со странски компании кои што он ги има, ќе биде вратени пасошот. Пасошот му беше вратен на Камчев во мај, поради неодложни службени патувања, кои ги има како член на управен одбор и задолжителна едукација. Уште една необична случка се врзува за Империја, а тоа е дека во март годинава пукнала цевка од парно грејење во подрумските простории на СЈО, но таму тогаш смируваа дека сте докази се скенирани.